Сдруженијето Тиквишки Лазаро воштари бараат винарите да кажат колку грозије планираат да откупат годинава, со која шекерност и по која цена. Од ресорното министерство лозарите бараат донесување закон со кој ќе се гарантира минимална откупна цена на грозијето и тоа по шекерни единици. За вранец од 19 шекерни единици 18 денари по килограм, за смедеревка од 17 шекерни единици 16 денари за килограм.